Двојно водство на ВМРО-ДПМНЕ во однос на СДСМ покажа најновата анкета на порталот МКДМК. Резултатите покажуваат дека, доколку граѓаните утре би бирале премиер, тие двојно повеќе му веруваат на Христијан Мицкоски отколку на Димитар Ковачевски. На прашањето за која партија ќе гласате на следните избори, 22 од 100 од оние што би излегле на гласање и се определени, би дале предност на ВМРО-ДПМНЕ, додека 11,5 од 100 на СДСМ. Глас за ДУИ би дале 9,2 од 100 од определените гласачи. Доколку утре се одржат избори, 56,8 од 100 би излегле на гласање, а повеќе од 43 од 100 од гласачите одговориле дека нема да гласаат, не знаат за кого ќе гласаат или дека ќе го поништат ливчето. Ако се спореди оваа анкета со онаа од февруари, се забележува дека пораснала популарноста на ВМРО-ДПМНЕ за повеќе од 1%, а паѓа на СДСМ за 0,9 од 100. Резултатите од анкетата покажуваат дека 12 од 100 од испитаниците имаат доверба во лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, а 6,1 од 100 во актуелниот премиер, а 60,9% од испитаниците немаат доверба во ниту еден лидер на политичка партија на македонската политичка сцена. Мицкоски има раст и во популарноста кај гласачите споредено со анкетата која беше спроведена во февруари од 11 на 12%, а паѓа популарноста на Ковачевски од 8,2% во февруари на 6,1% сега. 70,7% од гласачите на ВМРО-ДПМНЕ се против нивната партија да коалицира со ДУИ. Половина пак од сите испитаници сметаат дека коалиција помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ би било добро, но само 30% веруваат дека би можела да функционира таквата коалиција. Податоците се собрани во периодот од 5 до 16 јуни оваа година по пат на телефонско анкетирање на 1200 испитаници.